Кутии со разновиден златен накет, колан и бижутерија вчера се одземени од куќа во Гостиварски градец. Кражбата се случила вчера околу 18 часот и 30 минути. Со одземеното крадците ја напуштиле куќата без да бидат забележани од двете жени кои во тоа време се наоѓале во приземјето. Материјалната штета се проценува на околу 360.000 денари. Дури 6 кражби во една ноќ се пријавени во Церово. Со кршење на катинарите или цилиндер бравите, крадците влегле во 5 куќи во селото, како и во црквата Свети Никола, но оттаму заминале без да украдат нешто. Вкупната материјална штета што ја причиниле со провалувањето во овие објекти во Церово се проценува на близу 24.000 денари.